Сите љубители играчи на лото, 7 следови извештај за 51-то коло. Срекнете 7 извлечени броеви во ова коло се 6, 10, 18, 19, 28, 30 и 37. 7 ка немаме и во ова коло. 6 ке има 2 со добивки од по 180 и 4783 денари. Очекуван фон за добивка со 7 погодоци во следното коло за лото 7 е над 25 милиони денари. Шестоцифрениот джокер број во ова 51 коло е 8, 2, 1, 3, 2, 0. 6 и 5 нема, 4 има 2 со добивки од 14.659 денари. Очекуван фон за добивка со 6 погодоци во следното коло за джокер е 1.653.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Повеќе среќа во следното коло. Играј лото, играј одговорно.